Ова е најкремастото пире што сум го направила, без грудки, без маки. Еве го пирето што го спомнав во претходното видео. И искрено, откако го правам вака, веќе не го правам на друг начин. Прво ги лупиме компирите и ги сецкаме на еднакви парчиња за да се сготват рамномерно. Ги ставаме во термомикс заедно со млеко и малку сол и ги оставаме да се готват. Ова е делот што најмногу ми се допаѓа. Не мора да стоиш на чпоретот, сѐ си се прави само. По околу 20 до 25 минути компирите се целосно меки и подготвени за следниот чекор. Тука го додаваме бутерот и по желба малку бибер. Потоа го ставаме Butterfly додатокот и термомикс си ја прави магијата. Ги мати компирите до совршена мазна, кремаста текстура. Нема грудки, нема препремешување, само совршено пире секој пат. Јас опционално исто така додадов и малку жежок зејтин, како и секогаш кога го правиме пирето, затоа што ми ја дава онаа убава текстура. Ако сакаш покремасто, можеш да додадеш уште малку млеко и да ја прилагодиш текстурата точно како што ти одговара. Резултатот е меко, воздушесто и супер кремасто пире, идеално како прилог за многу јадење. Ние го комбиниравме со ќофтињата во кремасто од претходното видео и комбинацијата беше совршена.